По 30 години се реновира деветолетката „Климент Охридски“ во Делчево, со средства од Министерството за образование и наука во висина од 11,5 милиони денари. Ова училиште ќе стане енергетски ефикасно. Овие пари се искористени за термоизолационен кров на училишната зграда, на едната училишна зграда, и ПВЦ столари и алуминиумски надворешни врати на двете училишни згради во Централното основно училиште. Старата училишна зграда, чија градба е белег на градот и оставштина од 1926 година, се реновира по 20 години и оваа зграда доби ПВЦ прозорци со боја која го чува автентичниот лик на објектот. И овој проект е многу значаен за нашето училиште затоа што ќе се заштеди многу на енергија. Со едносменското работење и со сменета столарија, нашето училиште ќе заштеди на топлинска енергија и од следната учебна година очекуваме значителни заштеди на нафта. Инаку, оваа инвестиција е продолжение на инвестицискиот циклус на училиштето, кое за да работи само во една смена инвестираше околу 300.000 денари сопствени средства. Ние направивме едносменско работење во училиштето, со што од големите училници ги преградивме и направивме адаптација на нови училници. Така да од второ полугодие нашето училиште работи со една смена. Во училиштето учат 620 ученици, а оваа година во прво одделение се запишани 62 првачиња.